Почитувани претставници на медиумите, почитувани сограѓани, денеска на мое и на наше заедничко задоволство, гостин во Струмица ни е вицепремиерот за економски прашања, господинот Фатмир Битики. Целта ни е да заедно со бизнис секторот се сретнеме на еден понеформален начин овде во Концепт ресторанот, да разговараме за целата реализација на буџетот, за кварталниот буџет, реализацијата во последните три месеци во 2021 година. Зошто е тоа важно? Затоа што без бизнис секторот нема и силна Струмица. Самите резултати, 104% реализација на буџетот, кажува доволно. Дека буџетот е доволно полн за да ги реализираме и да ги остваруваме капиталните расходи, со што се од суштинска важност за подобрување на секојдневието на граѓаните. Секако и како градоначалник од првиот ден и во време на кампањата реков дека креирањето на локалните политики важно е да биде партиципативно од сите можни категории на граѓани. И од младите, и од повозрасните, и од бизнис секторот, и од невладините организации. Токму тоа го правиме и денеска. Сакаме да воспоставиме пракса на комуникација и да обезбедиме партиципативност, да бизнис секторот, најголемиот полнач на општинската каса, биде вклучен во креирањето на локалните политики. Сакаме таквите настани да ги воведеме како пракса, односно еден ден во месецот, да правиме по еден појадок со бизнисмените, да разговараме за предизвиците со кои тие се соочуваат. Модерното време носи нови предизвици. Сме во енергетска, во економска, здравствена криза и тоа бара непосредна комуникација, буквално и на дневно ниво, токму со бизнисмените, за да обезбедиме силна и финансиски стабилна Струмица.